Драги сограѓани, пред нас се уште едни локални избори. Пред нас се уште едно директно соочување со резултатите од нашето работење. Дојде времето, уште еднаш граѓаните на Неготино да ја изберат политиката на ВМРО-ДПМНЕ како најуспешна заеднината на нашата општина, да изберат вистински луѓе кои докажале дека знаат да работат за доброто на своите граѓани и за доброто на своите деца. Одговорно, честно и транспарентно. Само со овие три збора може да се опише работењето на ВМРО-ДПМНЕ за цел овој минат период, за кој јас дадов свој личен придонес како пратеник во Собранието на Република Македонија. Вие ми ја дадовте довербата. Од вас ја добив поддршката. Во периодот, додека траеше мојот мандат како пратеник, од се срце можам да кажам дека се гордеам со тоа што придонесувам во градењето на конструктивна иднина на нашата татковина преку реализирање на политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Да ве подсетам, почитувани мои браќи и сестри, заедно со владата на Република Македонија, начело со премиерот Никола Груевски, успеавме во времето на најголемата светска економска криза со голема љубов, ентузијазам и посветеност да работиме одговорно и честно за подобрување на социоекономските услови за живеење во Република Македонија. Треба да истакнам дека во мојот мандат како пратеник бев иницијатор и директно учествував во донесувањето и имплементацијата на голем број закони и мерки за подобрување на развојот во земјоделството. И во најтешки услови, услови на економска криза, само за земјоделците од општина Неготино ветивме и обезбедивме околу 5 милиони евра субвенции. Сума колку што изнесуваше на годишно ниво целокупниот буџет на Република Македонија за субвенции пред 2006 година. Но јас денес се соочувам со нов предизвик. Предизвик кој ми дава поттик да работам со сите мои сили и да реализирам нови проекти за мојот роден град. Се соочувам со можноста да ја оствариме заедничката визија за Неготино како современ, просперитетен град кој што ќе нуди подобар живот за нас, нашите деца и идните поколенија. Всушност, ова беше мојот главен мотив да го прифатам предизвикот да бидам кандидат за градоначалник. Во наредниот 4-годишен период, заедно со сите расположливи и креативни потенцијали од Неготино, да продолжиме со реализација на нови капитални проекти. Јас, како градоначалник, во честите средби кои ќе ги имам со вас, жителите од општина Неготино и местните заедници, секогаш приоритет ќе им давам на вашите предлог проекти за вашите населени места. Неготино не запира повеќе. Неготино со ВМРО-ДПМНЕ на вистинскиот пат. Да живее победничко Неготино. Јас сум Ванчо Апостолов, кандидат за градоначалник од општина Неготино.